Педантна и концизна сметководствена евиденција за работа на земјоделецот е виза за успешна работа и реална можност за потесни врски со расположивите фондови на Европската Унија, тврдат европските експерти. Good data coming from the farm. Целта на нивната обработка е пред сѐ да се добие реална слика за состојбата во земјоделството и понатаму, преку пренесување на податоците до соодветните одделенија во Европската Унија, меѓутоа и на национално ниво, во рамките на Министерството за земјоделство и водостопанство, тие понатаму да се изанализираат и да се добијат информации за приходите кои што земјоделските стопанства ги имаат. ФАДН е единствената база за економско-финансиски, односно сметководствени податоци од земјоделските стопанства во земјава. Целта на проектот е обезбедување прецизни податоци за рентабилноста на фармата, производствените трошоци и реализираните приходи на земјоделецот. На регионално ниво во проектот вклучени се 127 земјоделски стопанства, од кои 34 во Штипската и Карбинската општина. Со нив соработуваат советници од Агенцијата за развој на земјоделството на Македонија. Секој советник директно соработува со отприлика околу 10 земјоделски стопанства. Податоците кои ги даваат земјоделците се строго доверливи и заедничката соработка е пропратена со спогодба помеѓу земјоделците и советникот од АПРЗ. Ваквиот начин на водење сметководствена евиденција наиде на позитивни реакции кај земјоделците. Па секако треба малку по да се организира, постално да бидат вие работи и мора да се подобри. Шо има ингеренции, шо народ се залага за некои работи и треба да има подобрување. Соодветниот европски проект од Twin програмата во Македонија функционира од 2009 година и на национално ниво опфаќа вкупно 715 земјоделски стопанства. За таа цел денеска во Карбинци земјоделците добија корисни совети од европските експерти за подобра изготовка на сметководствениот дел од нивната дејност.